Крадците демнат на социјалните мрежи, ако не сте дома за празниците, лесно може да дојдат до вашите пари и имот, предупредија од полицијата, од каде порачаа граѓаните да бидат претпазливи и доколку подолго време отсуствуваат од дома, да преземат мерки за заштита на својот имот. Не постирајте и не споделувајте фотографии и информации за патување на социјалните мрежи Facebook и Twitter, бидејќи крадците ги следат и лесно може да видат кога ќе бидете далеку од домот. СВР Штип апелира до граѓаните, доколку подолго време отсуствуваат од своите домови, да преземат соодветни мерки за заштита на својот имот, да ги затворат и заклучат вратите и прозорците, а доколку се во можност да постават аларми и видео опрема за набљудување, како и да не се остава поголема количина пари, злато и други вредни предмети во домовите подолго време без надзор. Мерките за претпазливост посебно важат и за учесниците во сообраќајот, возачите и граѓаните да се воздржат од прекумерно пиење на алкохол, како најчеста причина за сообраќајните незгоди со последици и реметење на редот и мирот. Посебно надлежните со апел граѓаните да се воздржат од употребата на петарди и други пиротехнички средства за време на новогодишните и божиќните празници. Апелираме до граѓаните, особено родителите, да внимаваат на нивните деца, да се воздржат од каква било употреба на петарди и други пиротехнички средства, како и огнено оружје при прославувањето на празниците, не само заради предвидените законски санкции, туку и заради опасностите по безбедноста, здравјето и животот на граѓаните што ги носи употребата на овие средства. Од СВР Штип потсетуваат дека употребата на огнено оружје и пиротехника е казниво со закон и дека граѓаните секој проблем поврзан со безбедноста може да го пријават во полицијата или на бесплатната линија 192.